Zvezda sudbinska, koliko je teško da si slab, koliko je teško da si sam, i da si star i da si mlad, koliko je teško da se spasam, i da si slab, a toliko nemoćen, i sam bez nigde nikogo, i nemirno, očajno nesrećen, da talkaš i da se moliš za sekogo. I da se gaziš u jednina ta neizvesna, i da si zgazen od sekog osred kao, bez sjaj i nadeš za zvezde nebesna, sekoj Boži čovek bi zaplakal. Ove se stihovite, koje što se nosečki vo novata četvrta stihozbirka na sovremena poezija, samo zvezdite znat. Podelena vo tri ciklusi. Prviot ciklus nosi pesni, mislovni, со мотото «Само звездите знаат». Вториот циклус е под наслов «Вивнете се до звездите». Во таа рубрика се сместени песните кои ги повикуваат луѓето за љубов. И во третиот, последен циклус «Сите заедно до звездите», циклус кој што ги собира песните кои што исклучиво зборуваат за страствена љубов, љубов кој што на сите ни недостига. Збирката «Само звездите знаат» излезе вчера. Ден потоа ја имаме оваа промоција. Колку изминатиот период беше за вас напорен, колку беше инспиративен и колку беше наградуван? Изминатиот период беше многу макотерпен. Се работеше деноночно на подготвување на оваа за мене посебно значајна стихозбирка. Кога конечно човекот ќе свати дека животот не е од бројот на пролеани сози во перницата, туку дека е тоа број на мигови кои што те поведуваат во среќата, тогаш поинаку го гледаш твојот лик во огледалото. Сакав на сите добро, сакам и на сите се радувам да им биде животот исполнет со среќа денес, кога доаѓав на оваа промоција. Мојот лик беше насмеан од една единствена констатација што сватив дека само звездите знаат колку среќа и љубов им посакувам на овие луѓе. Колку наградите беа дел од вашето секојдневие во овој период додека ја подготвувавте збирката «Само звездите знаат»? Меѓувремено дојде една многу значена плакета од духовната поезија на Раковица, плакета наградена по фалница, која што завзеде трето место на надпреварувањето за духовна поезија на Небесна Господја. Меѓувремено исто така во на еден конкурс во Барајево, мојата песна беше меѓу оние избрани песни на пофалени и така и во детската поезија ги направив своите први чекори и се радувам и од таму донесов посебна награда. Исто така и во Нови Варош моја песна беше наградувана.